Кои беа главните причини за бај позицијата на Nasdaq што ми донесе 4000 евра? Некои од вас знаете дека мојот фокус го држам на свинг и деј трейдинг. Она што беше клучно за мене, да го следам трендот. На weekly и daily бевме во аптренд. Она што чекав беше клучната зона на деманд, кај што чекав плюс undervaluation према каматните стапки за да има реакција, односно да биде препродадено, да биде на ефтина зона, за да има реакција за бај. Па како што можете да видите, од оваа клучна зона се формираше пивот или главен хај, и од тој хај имаме цело време акумулација, односно консолидира цената. Маркетот во последно време оди од зони во зони. Ова беше клучна зона поради тоа што, како што спомнав, имавме главен хај оставено и она што беше како екстра конфирмација, тоа беше дека имаме undervaluation, односно беше препродаено и чекав точно да се врати на екстрем за да имаме реакција. Ова причина, односно ова размислување ми донесе 1 со 5 риск реворд или, како што спомнав, скоро 4000 евра. А вие за повеќе вакви видеа заследете.